Под мотото „Капка крв спасува живот“, денеска вработените од Штипската дирекција на УJП организираа успешна хуманитарна акција во дарување на крв во Центарот за трансфузиологија во Штипската клиничка болница. Поводот е денешниот ден на даночните работници, односно денот на Свети Матеј. Оваа година, традиционално, секоја година го одржуваме на овој ден и зедоа учество повеќе вработени од разни градови, претежно има од Штип, Кочани, Свети Николе, Куманово, има и од Кратово има пријавено оваа година. Акција, како што гледате, акцијата се одвива успешно. Дарувањето на крв е голем хуман гест, едногласна е оценката на вработените од УJП. Многу хумано и добро. Јас давам више девети пат. И како е чувството? Супер. Што би препорачале на останатите? Кој може и кој е здрав, подобро е и за организмот. Прочистува се и крв, се. И УJП е институција со општествена одговорност, потенцира директорот на Штипската дирекција. Управата за јавни приходи, покрај редовните активности кои што ги обавува, исто така е, може да се каже дека е институција која што организира хумани активности и се надеваме дека во иднина сѐ почести ќе бидат оваквите хуманитарни активности. На почетокот од оваа недела, под мотото „Биди хуман, биди човек“, вработените од УJП донираа опрема и парични средства од нивна страна на Штипскиот центар за средно образование на младите со посебни потреби „Искра“. Донацијата на училиштето лично беше предадена од директорот на УJП на Македонија, Сања Лукаревска.